Деновите, денеска Македонија ја зафати снежен бран. На поголемиот дел од Републиката веќе се формира и снежна покривка, која е, да не речеме дека не е невообичаена за овој период од годината, но сепак имаме, овој, случаи кога сме имали во други години во овој период вакви врнежи од снег. Меѓутоа, во Струмичкиот регион, според информациите што ги имаме, значи, треба да се очекуваат повеќе врнежи од дожд или измешан дожд со снег. Што значи дека ситуацијата од цела Македонија, југоисточниот дел, практично останува како најмалку погоден од ваквата временска непогода. Во овој снег и ова снежна покривка ги зафати овошките, посебно коскестите видови, бадемот, кесијата, сливата, раните сорти на праска, во фаза на полно цветање, но добра околност е во целата ситуација што времето треба да се одржува облачно и во наредните неколку денови. Овој бран ќе помине денеска и утре, така што во наредните денови облачното време нема да дозволи нагло паѓање на температурите, односно до пониски температури минимални кои би довеле до измрзнување. Ваквата состојба ќе доведе до проредчување на родот, но не и целосно уништување.